Намалување на цените според статистичарите има во групите храна, алкохолни и безалкохолни пијалоци, здравје, тутун, наркотици, но и кај мебелот и по куќнината. Повисоки цени пак се забележани кај рекреацијата и културата, транспортот, облеката и обувките и кај угостителските услуги. На ниво од претходната година се групите домување, вода, електрика, гас и други горива, комуникации и образование. Движењето на индексот на цените на мало во 2016-тата исто така беше различно по одделни групи на производи. Намалување на трошоците на живот во декември 2016-та во споредба со претходниот месец е резултат на пониските индекси на овошјето, рибата и морските плодови и млекото, другите прехрамбени производи, алкохолните пијалоци, зеленчукот, оризот и безалкохолните пијалоци. Во декември 2016-тата намалување на индексот на трошоците на живот е забележано и кај авионскиот превоз на патници, средствата за чистење и одржување на домот, услугите за рекреација и спорт, како и кај лековите, додека повисоки цени се регистрирани кај другите пекарски производи, шеќерот, џемот, медот, чоколадата и кондиторските производи, покажуваат последните податоци на Државниот завод за статистика.